Петар Хаџибошков е роден во Скопје 1928 година, а починал 2015. Во 1953 година дипломирал на Академијата за ликовни уметности во Љубљана на одделот за скулптура, а во 59-та, 60-та година специјализирал скулптура на Кралскиот колеџ за ликовни уметности и на Слејдовата школа за ликовни уметности. Во 1965-та, 66-та бил гостин професор на Академијата за ликовни уметности Купер во Њу Йорк. Хаџибошков од 64-та до 80-та година работел во Училиштето за применета уметност во Скопје, а од 80-та па се до своето пензионирање бил професор на Факултетот за ликовни уметности во Скопје. Делото Глава од 62-ра година од истоимениот серијал скулптури се јавува како дел од уметниковата пластична метафора на човечкото тело, при што главата низ редукција и упростување е доведена до форма шуплина, испразнета од сите алузии и асоцијации. Таа станува оклоп, пластична форма која анимира простор, составена со спојување на метални отпадоци. Таа припаѓа во редот на информелна скулптура, ослободена од мазни површини и префината довршеност. Рапавоста создава треперење и игра на светлината по површината, а во овие скулптури Хаџибошков чини екстериоризација на внатрешноста од скулптурата кон надвор. За прв пат доаѓа до ослободување од волуменот и од масата кои беа специфика на дотогашната модернистичка скулптура.